Попладнево се асфалтираа паркинг простори на повеќе локации во градот. Едно од нив е помеѓу улиците Пиринска и Сутјеска. Повеќе од 600 метри квадратни ќе бидат опфатени со асфалтна маса и верувам дека ќе се овозможи посоодветно паркирање на локациите кои што ќе бидат истретирани. Нешто повеќе од 600.000 денари се одвоени од буџетот на општина Штип. Согласно временските услови, градежното уредување продолжува и понатаму. Во периодот кој што следи, во зависност од временските прилики и услови, сите предвидени улици кои што веќе се во завршна тендерска постапка, ќе бидат опфатени со уредувањето на градежното земјиште согласно програмата која што ја имаме, а секако дека локацијата на која што се наоѓаме, тоа е улицата Пиринска и улицата Сутјеска, во програмата за 2025 година се ставени за комплетна реконструкција најпрво на водоводната мрежа, затоа што овде со години наназад жителите имаат проблем со подземната инфраструктура, со честите дефекти, а веднаш потоа ќе се изврши и целосна реконструкција, односно асфалтирање на целата улица. Ова е финалната фаза од годинешниот план за реконструкција на 50 улици и повеќе паркинг простори во градот.